Македонскиот оперски пејач е еден од најафермираните оперски пејачи во светот, Благој Нацовски. Музичката професија започнува од својата најрана возраст, со школување рамо до рамо со светски познати уметници. Добитник на меѓународни награди и признанија. Во своите досегашни настапи има пеено со најреномирани светски пејачи. Остварува богата концертна дејност во Македонија и во Италија. Од 2008 година, Нацовски е македонски амбасадор на културата во Италија. Со оглед на глобалната пандемија COVID-19, како се одрази врз културната дејност во Италија, кои се условите на работење за време на пандемија, изјавува Нацовски. Зашто театрите и концертните сали се затворени од крајот на месец октомври, така што не можеме да обавуваме никаква театарска дејност, освен настапи кои што одат на лайв стриминг или пак за телевизија. Меѓутоа, тоа е редуцирано на минимум. Ако јас во 2020-та требаше да имам 50 настапи во живо, вака имам 2-3 само, што се однесе од Италија. Нацовски моментално се наоѓа во Италија со ексклузивна веза за нашата телевизија. Во подготовка за филмувана опера, односно операта Травијата, ќе биде направена како филм. Незината премиера ќе се случи во месец април. Имено од вчера започнав да снимам, би рекол, една филмувана опера, односно операта Травијата направена малку како филм, која ќе оди на каналот Sky Класика во месец април. Така што вчера, во следните две недели, сум тука во Катанија, во театарот Масимо Белини, каде што се уште ги работиме пробите и од следната недела ќе почнеме со снимање на филм операта. Ете, не знам како да ја наречам. Македонија може да се пофали дека има млади талентирани оперски студенти. Станува збор за млади таленти, на кои им не достига само да бидат насочени во вистински правец, за така да можат да дојдат до една меѓународна кариера. Сметам дека оперската дејност треба да биде најглобализирана професија, изјавува Нацовски. Операта Травијата ми е особено драга и неколку пати ја пеев и ми представува огромно задоволство што сум дел од ова. Оваа недела ќе се работи на пробите, од наредната недела ќе се започне со нејзино снимање. Истата ќе ја изведеме. Ја филмот ќе го снимиме целиот во театар, нема да биде целна сцена, туку во различни делови од театарот, на пример еден чин ќе се случува во фоајето на театарот Масимо Белини од Катанија, а фоајето е едно од најубавите на светот, бидејќи овој театар е граден по теркот на Париската опера, која што е една од најубавите, значи изобилува со луксус натре, со елеганција истовремено, така што е навистина прекрасен амбиент да се снима вакво нешто.